кој го плати патувањето на ќерката на премиерот Ковачевски во Ватикан. Заминали на товар на буџетот и на основа на кои протоколи таа отпатува со македонската делегација. Од владата и денеска молчат. Без разлика што тој лично мисли, сепак ќерка му не е принцеза во оваа држава, па да има протоколарна улога, до душа да, има уште еден ваков случај на злоупотреба и тој воопшто не е ласкав за споредба, но е илустративен за многу состојби во државава, ај барем се прошетаа, ќе има со што да се фалат и да раскажуваат на училиште. Инаку наодамна, во службена посета на Ватикан, своето дете си го понеси и белорускиот председател Александар Лукашенко. Воедно, ќерката на премиерот на ауденцијата кај папата Франциск била облечена во фустан на креаторката Тања Кокев. Ова го објави самата македонска дизајнерка на социјалните мрежи заедно со фотографии од приимот кај понтифот. Остатокот од македонската делегација која е во дводневна посета на Рим и Ватикан, се министрите за внатрешни и надворешни работи, за култура, шефот на кабинетот на председателот на владата, секретарот за комуникации, директорот на комисијата за односи со верските заедници, ректорот на УКИМ, двајца митрополити на МПЦ ОА, како и деканот на Струмичката епархија на католичката црква. Пред 4 години македонската јавност ја шокираше и скандалот за ќерката на поранешниот директор за јавна безбедност Лазе Велковски, која заедно со неколку другарки и со службено возило Range Rover на МВР летуваа на популарен грчки камп. По истрагата на внатрешната контрола при МВР, Министерството уште истиот месец го предложи, а владата експресно го прифати разрешувањето на директорот Велковски.